Долгите врнежи во Струмичко ги наполнија речните корита во регионот, но и нивите на земјоделците. Долга ноќ имаа пред себе земјоделците од селата Муртино, Моноспитово, Костурино. Реката што минува низ село Муртино се излеа на неколку места и поплави голем дел од земјоделските површини, при што мораа да интервенираат земјоделци од селото, но и механизација на струмички комуналец. Вчера попладне и доцна вечерта се правеа насипи, се одлеваа поплавени ниви и пластеници. Од рано утрото жителите на Муртино беа во обиколка да ги согледаат последиците од невремето и штетите. Е, имаше, имаше. Имаше, Што се случуваше? Имаше, тај дел повеќе фана, но там го пуштија. Иначе селото ќе одеше. А по полето имате ли штета сега? Има, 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 има. Што најмногу е оштетено? Зелка, зелка сега садам, зелка. Тешка работа. Много лошо. Полето сега, това поле тук, там. Това всичко е пливна на вода. Цяло такова. Оттам е пущена водата, от Чифлико. Така, така. Вие имате ли некоја штета? Абе, ќе има, тук има поле, ма ќе има. Не знам още. Да. Оттам иде вода. Големи штети претрпе и семејство сточари од Костурино. Како што информираат од Општина Струмица, семејството Колеви пријавиле дека водата им однела околу 120 јагниња. На социјалните мрежи се сподели и видео во кое се гледа како водата го разурнува трлото. Според Управата за хидрометеоролошки работи, во Струмица наврнале 20 литри вода на метар квадратен. И денеска врне во Струмица, иако со послаб интензитет од вчера. Доправа ќе се види колкави штети има по земјоделските култури.